Диаспората остана без пратеник. Според конечните резултати од гласањето во диаспората што ги објави Државната изборна комисија, од 100% од пребројаните гласови ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија освоиле вкупно 3246 гласа или 54,28%, а СДСМ со Коалицијата за живот во Македонија освоиле 1605 гласови или 26,84%. За ДУИ гласале 875 или 14,63% од избирачите. Коалицијата ВМРО за Македонија освои 84 гласа или 1,40%, иако за гласање беа пријавени 20.573 гласачи од диаспората. На гласање излегле само 5980 или 40,17%, што е недоволно за избор на пратеник од диаспората. Инаку, според измените во изборниот законик од изборната единица 7 за овој собраниски состав за пратеничко место, потребни беа освоени најмалку 6500 гласа. Диаспората за прв пат на овие избори беше една изборна единица, за разлика од претходно кога оттаму се избираа тројца пратеници.